Маж од Тетово на 62 годишна возраст починал од компликации од грип. Ова е четврти смртен случај годинава. Пациентот бил хоспитализиран во Тетовската клиничка болница, а вирусот кај него бил и лабораториски потврден. Имал повеќе хронични заболувања и не бил вакциниран против инфлуенца, информираат од Институтот за јавно здравје. Според последниот извештај, за една недела регистрирани се близу 1500 случаи на групни пријави на грип, што е намалување за 12% од претходната седмица. Зголемен број на заболени има само кај деца на возраст од 0 до 4 години. Во текот на петата недела од 2026 година продолжува трендот на намалување на бројот на заболени и инциденцата на заболувања слични на грип на неделно ниво. Пријавената неделна инциденција е во рамките на ниска активност. Многу е рано да кажеме дека нема да се појави нов пик, но ние продолжуваме да следиме и јавноста ќе биде навремено информирана. Оваа сезона пријавени се околу 11.500 случаи со грип и заболувања слични на грипот, од кои 9000 се во јануари. Александар Динев, Сител телевизија.